Добар ден. Почетокот на новата година секогаш бил одбележуван со Детроитскиот мотор шоу, но во 2018-та ова правило има исклучок, па северноамериканската смотра започнува во средината на месецот. Тоа ни остави простор да ве запознаеме со темите кои секогаш биле во сенка на големите новитети на 4 тркала. Ке ве запознаеме со начинот како возилата ги добиваат своите имиња, плановите на авиокомпанијата EasyJet да воведе електрични авиони во својата флота, како Форд ги развива автономните возила, што прави Тојота со своите футуристички идеи, а за крај на ова издание ке го емитуваме тестот на Volvo XC60. Како што најави пред 3 години, кога ја представи сегашната генерација на пикапот F-150, Форд ја прошири новата понуда и со дизел мотор. Изборот падна на новоразвиениот 3-литарски агрегат со 250 појски сили и 600 Нм максимален вртежен момент. Токму оваа бројка се најде во фокусот на карактеристиките на успешниот пикап, која пренесена преку 10-степена автоматика му овозможува да влече приколка тешка 5 тони. Не беше заборавено да се истакне и економичноста. Со овој агрегат, ултимативниот пикап на Форд при возење на автопат ќе троши просечни 12,8 литри на 100 километри. Иако дизел, моторите се сосема надвор од интересот на американските купувачи. Форд се реши да го понуди F-150 со ваква погонска група исклучиво заради притисокот од конкуренцијата. Постоја шпекулации дека со неа всушност се најавува поголемо интернационално присуство на овој модел, но тоа не е потврдено од страна на производителот. Наместо тоа, известна е неговата хибридна верзија која треба да се појави за некоја година. Форд и порано подготвуваше дизел верзии на F-150, но рецесијата во 2008 година ги isfrли овие планови далеку од можноста за реализација. Последен модел на овој пикап со дизел мотор остана неговата 9-та генерација, која се произведуваше од 92-та до 96-та. Иако во светски рамки не е голем производител на возила, Мазда има богата 98 годишна историја. За жал, слабо позната во Европа, факт што еден од најстарите нејзини дилери реши да го смени со отворење на првиот музеј на марката надвор од Јапонија. Лоциран во градот Аугсбург во Германија, во него на 1500 метри квадратни се изложени 50 на возила од богатата приватна колекција на семејството Фрај. Акцентот секако е ставен на моделите кои се продавале на стариот континент, но меѓу нив има и некои импресивни примероци кои ретко се среќаваат дури и во Јапонија. Такви се спортскиот Космос Спорт од 1967 година, нешто постариот R360, кој е првиот масовно произведуван патнички автомобил на марката, или пак интересниот камионет K360 со 3 тркала. Изложени се и првиот модел на Мазда кој се извезуваше во Германија, како и уникатниот AZ1 со централно поставен турбомотор и тежина од само 720 килограми. Љубителите на Мазда може да го посетат овој музеј секој ден, освен во понеделник, а влезницата чини 5 евра. Сте се запрашале ли како се бираат имињата на новите автомобили? Овој процес, иако изгледа едноставен, бара сериозни подготовки. Како прво, името мора да го отсликува карактерот на возилото. Дискусиите околу финалните предлози знаат да бидат долги, бидејќи секој човек поединечно има сопствено сваќање за тоа. Потоа следи анализата од лингвистичка гледна точка. Името мора лесно да се памети и изговара на повеќе јазици. При тоа, ниту еден не треба да звучи чудно или да има негативна конотација. Наредниот чекор ги вклучува правниците кои на интернационално и локално ниво треба да ја проверат неговата уникатност, односно некој веќе да го нема заштитено за своја употреба. Финалниот чекор, кој всушност е најбитен за изборот, вклучува тест група од голем број луѓе кои треба да го дадат своето мислење, првото што ќе им падне на памет.
Тие се избрани да ја представуваат целната група купувачи од земјите кои се најголеми пазари за соодветниот модел и од нивните одговори зависи се. Доколку името им се допадне, тоа еден ден ќе осамне на новитетот што се подготвува. Доколку не, ќе биде заборавен. The goal is to find out what the name suggests to consumers. Охрабрена од прифаќањето на безбедносниот Safety Sense пакет, Toyota го дополни со неколку мали, но значајни унапредувања. Тој сега е способен да ги препознава пешаците и велосипедистите и тоа дење и ноќе. Во случај на детектирана опасност, овој систем може да го запре возилото до брзина под 80 км на час. Системот за задржување на лентата на возењето сега врши и корекции со управувачот, а активниот темпомат е дополнет со функција за следење на возилото напред. При тоа тој може да ја ограничува брзината на движење според сообраќајните знаци што сам ги препознава. Оваа втора генерација на Safety Sense безбедносниот пакет на Toyota всушност е верзија на соодветниот напреден систем за помош на возачот кој се вградува во возилата на Lexus. Со тоа јапонскиот производител докажа дека се грижи за максимално широк круг купувачи на своите возила. Тоа беше препознато и од страна на Европското автобез жири, кое го награди со престижното Safety Best признание. Најмногу импресионираше фактот што овој безбедносен пакет е стандарден кај 92% од возилата што Toyota ги продава во Европа. Од 2015 година тој е вграден во околу 5 милиони возила, што придонесе за значајно намалување на бројот сообраќајни незгоди во кои тие учествуваат. Амбициите електриката да стане движечка сила на транспортот се вивнаа до небо. Во буквална смисла на зборот, бидејќи втората по големина европска авиокомпанија EasyJet за наредната деценија најави електричен патнички авион. Колку и да звучи футуристички, технологијата за тоа веќе постои. Неја ја има развиено Wright Electrics, чии прототипи веќе летаат низ Америка. Електричниот патнички авион на EasyJet ќе има специјална конструкција на крилјата во кои ќе бидат сместени моторите. Батериите со иновативен хемиски процес се заменливи, а проектирана автономија на авионот е 540 км. Со неа ќе бидат опфатени 20% од сегашните рути на кои EasyJet оперира. Целта на оваа компанија е за 20 години на сите кратки релации да лета со електрични авиони. Авиосообраќајот е еден од главните виновници за оштетувањето на озонската обвивка. Голем проблем е и лучавата што авионите ја создаваат при полетувањето и слетувањето. Со воведувањето на електричните авиони, овие два сериозни проблема ќе бидат надминати. Знам дека го сакам. Но дали го заслужувам? Да. Ви го представуваме новиот Фокус со ST Line опрема. Возењето кое е неверојатно, речиси дефинитивно го заслужувате. Black bees came to make it hotter. We beat the fire starter, bubbling up just like lava, heated like a sauna, penetrating through your body armor. Rhythmically we massage. Има работи во животот кои ги правиме и има работи во животот кои ги правиме со страст. Посветен на својата мисија. Целосно новиот BMW X3. Новиот Peugeot 308 со напредна технологија, веќе од 170 евра месечно.
Едноставно до нов автомобил. Со Шпарка се лизинг. Кога не си веќе дете, или кога твоето дете ќе тргне по својот пат. Тоа е времето кога можеш да живееш како што сакаш. Тоа е времето кога можеш да ја слушаш твојата музика гласно. Или да експериментираш со себе. Без да се плашиш, да се изволкаш. Време е да живееш по своите правила. Новото Kia Rio. Твое време, твои правила. На човештвото постојано му се представуваат разни футуристички идеи за мобилноста, но Тојота ги надмина сите. Незината замисла за иднината во која би живееле најлесно можеме да ја опишеме како подвижен град на тркала. Целата концепција всушност представува мобилен екосистем со акцент на бизнисот, во кој централно место им припаѓа на луѓето. Замислата на Toyota е наречена e-Palette и треба да се развива во соработка со Mazda, Amazon, Pizza Hut и Uber како партнери. Основа за овој пакет поврзани мобилни решенија се напредните автономни и мултифункционални возила со големи можности за прилагодување. Тие, например, наутро и попладне може да бидат средство за заеднички превоз, а преку ден подвижни канцеларии или продавници. На тој начин нивната искористеност ќе биде поголема, а луѓето нема да го трошат времето одејќи до продавница да купат нешто бидејќи таа ќе доаѓа кај нив. Иако сето ова звучи премногу футуристички за да го сватиме како можна реалност, од Toyota се убедени дека се на вистинскиот колосек за иднината. Тие уште тврдат и дека овој тип на мобилност го трасира развојот за наредните 100 години. Според нив, транспортот за тој период треба да еволуира надвор од традиционалните автомобили и камиони и да создаде нови вредности во животот на луѓето. Јапонците планираат првите тестирања на овој систем како концепт да ги спроведат на почетокот на идната деценија во повеќе региони низ светот. За тоа ќе подготват возила со 3 различни големини со должина помеѓу 4 и 7 метри, кои потоа секој од партнерите би ги прилагодувал според своите потреби и размислување. Иако Детроитскиот мотор шоу започнува утре, ние се потрудивме пред официјалната премиера да дзирнеме зад кулисите, каде ќе ги видите представниците на две американски икони. Chevrolet веќе 100 години е дел од General Motors и еден век помина од премиерата на првиот пикап. Во таа чест ќе ја лансира новата генерација на Silverado, додека Buick го промовирала Cross Avenir како одговор на обвинувањата дека марката застранила од класичниот американски начин на правење на возила. Chevrolet годинава обележува два значајни јубилеа: 100 години од интегрирањето во General Motors и исто толку од појавувањето на првиот пикап. Во чест на тоа, марката ја представи четвртата генерација на Silverado, кој номинално е модел за 2019 година. Символиката како силен аргумент беше истакната и со местото на премиерата, Texas Motor Speedway патеката, но и со хеликоптерот што го донесе славеничкиот модел таму. За него пак засега малку се знае. Во однос на досегашната генерација, новиот Silverado има полесна конструкција и поагресивен дизајн со силен акцент на американското во себе. Тој му донесе поголема маска, лед светла и мускулести арки на тркалата. Масивната силуета вешто е разбиена со прекршената карактерна линија, при што препознатливоста во целост е задржана. Измените во механиката засега се тајна, но не би требало да се очекува големо отстапување од сегашната генерација. Таа веќе добро е докажана, посебно со својата издржливост за која не треба да се дискутира. Исто и за теренските можности, за кои е најавено дека ќе бидат истакнати со посебна верзија со поголем клиренс. Се споменува и ослонувањето чија височина може да се подесува, но сепак треба да се почека на официјалните детали.
Chevrolet во Соединетите Американски држави годишно продава околу 800.000 премиероци од Silverado и неговиот брат-близнак GMC Sierra. Освен таму, овие два модела се присутни уште само во Канада, Мексико, Венецуела, Чиле и на Блискиот Исток. На располагање се 4 верзии со должина помеѓу 5,2 и 6,1 метар. Само основната има V6 мотор, додека другите се опремени со V8 машини, од кои најсилната располага со 445 конски сили. Најефтината изведба на Chevrolet Silverado чини $28,000. Првиот пикап на Chevrolet од 1980 година имаше мотор со 36 конски сили и чинеше $1,325. Во тоа време галон бензин во Америка чинеше 25, галон млеко 29 центи, а за да се купи куќа беа потребни $6,200. Бјуик лани ова време беше намета на американската јавност заради пласирањето на увозни автомобили под своите одзнаки. Критиката беше сериозно сватена и сега марката излегува со нова генерација на својот знаменосец Lacrosse. За разлика од повеќето други модели на Бјуик, овој full-sized луксузен автомобил е американски производ. Барем поголемиот дел од него, бидејќи колку и да изгледа чудно за една лимузина од 5 метри, таа во основната верзија е задвижувана со 1,5 литарски турбомотор со 163 конски сили. Вистинскиот пакет сепак е со 3,6 литарски V6 со 310 коњи, 9-степена автоматика и опционален погон на сите тркала. Иако многу личи на инсигнија, технички донатор е Chevrolet Impala, од каде ја има наследено заштедата во тежината од околу 135 кг. За да го оправда амблемот на Бјуик што го носи, може да се добие и со систем за автоматско паркирање со ултрасонични сензори, активно ослонување и некои други напредни безбедносни системи. Во продажба ќе се најде напролет со цени кои започнуваат од високи $46,000. Форд како компанија одвојува значителни ресурси за автономните возила. Инженерите интензивно работат на развојот на технологиите, а дизајнерите на интегрирањето на бројните сензори за да не ги нарушат изгледот и аеродинамиката. Но, додека тие напредуваат, пред автономните возила се испречува еден сериозен проблем – човечкиот фактор, односно нивното прифаќање од околината. За полесно да се надмине тоа, Форд и Технолошкиот институт за транспорт од Вирџинија направија интересен експеримент. За да ја согледаат реакцијата, едно обично возило се обраќаше со целосно маскиран возач, давајќи илузија како да нема никој во него. Иако сето ова заликува на скриена камера, целта е да се развие посебен систем за сигнализирање со кој автономните возила ќе комуницираат со пешаците, велосипедистите и возачите на останатите возила. Според замислата на Форд, овој систем се состои од серија сијалички монтирани на горниот рап на ветробранското стакло. Сигналите што тие ги даваат треба да се до толку интуитивни за луѓето без нивно познавање да може да сватат каква намера има возилото. Да застане, тргне, забрза или нешто друго. Претходно постоеше идеја комуникацијата да биде со текстуални пораки, но тоа подразбира сите луѓе да зборуваат еден ист јазик. Употребата на разни символи е одбиена бидејќи истражувањата покажаа дека тие генерално се послабо препознатливи. Првичните тестирања траеа 150 часа, за кои беа поминати скоро 3000 километри на различни сообраќајни локации. Собраните податоци сега се анализираат од што ќе зависи брзината со која автономните возила ќе се интегрираат во нашето секојдневие. Од било која страна и перспектива да го гледате Volvo XC60, тој делува како скулптура. Толку има детали кои не може да се забележат на прв поглед, што дури и фасцинира. Шведскиот дизајн е познат по својата едноставност, но и по функционалност.
Кога го добив XC60 на возење, не можев да се отргнам од неколку повици. Тие беа од дискретни броеви и ме прашуваа колку навистина XC60 е иднина на безбедност. Се разбира дека од разни служби се интересираа за овој автомобил поради токму ова, иднината на безбедност. Исто така, кога сме веќе кај надписите, да ве подсетам дека доколку купите Volvo од друга фирма нема да ви биде оригинално. Само во Mida Grand Motors од Скопје има оригинални Volvo. Никаде на друго место во Македонија. Но, да се вратиме на изгледот на Volvo. Колку што е едноставен, толку е и интригантен изгледот. Дури и на предницата. На светлосните групи ги содржи оние препознатливи елементи на дизајнот на Volvo, а тоа е така наречениот чекан на Тор. Тор бил инспирација за скандинавците во многу нешта, но вака кога го гледам дизајнот на предницата, тој делува извонредно привлечен. Едноставноста се гледа и во внатрешноста. Секаде каде што ќе се свртите, имате едноставни линии кои изобилуваат, како што реков, со раскош. Погледнете ги само седиштата. Тие се перфорирани, имаат извонреден изглед, но и многу добро се седи на нив. Во оваа скапа варијанта имаме и електрично подесување во сите можни смерови. Дури и овие странични делови од наслонувачот на седиштето можете да го прилагодувате на телото. Сето тоа се врши преку централната конзола, каде што е сместен дисплеот во боја со големина на таблет. Volvo се разликува од останатите возила и во стартувањето на моторот. Иако е на копче, вие требате да го свртите на страна копчето за да го стартувате моторот. Тоа беа првите впечатоци за овој прекрасен интериер. Да видиме што овој интериер ќе ни пружи додека го возиме Volvo. А го возиме на неасфалтиран пат или многу лошо асфалтиран пат, бидејќи ова е по вокација спортско корисно возило. XC60 решив да го возам на извонредно лош пат. Зошто? Затоа што на асфалт ова е возило кое тешко може да му се најде приметба. Не само поради изгледот и комодитетот, туку и поради возните својства. Дизел моторот впарен со 8 степен автоматски менувач е едно брилијантно дело на техниката, обединето да служи во ултимативното задоволство на возачот, но и на економичноста. Но сепак, Volvo се потруди на XC60 да му даде широка палета на проодност, па и добри манири кога се станува збор за теренско возење. Тоа се гледа преку сетапите кои се нудат за возење. Од економичен, комфорен, динамичен, па и офроуд. Со активирање на модусот на возење офроуд, XC60 се трансформира од удобен и култивиран склоп, тој станува див и тврд. Пред се, електрониката не ви дозволува да развиете брзина на движење поголема од 40 км на час, а електронските системи за асистенција на возење се во состојба на возбуденост. Тие многу брзо реагираат, како што е ESP-то и останатите електроники. Така да на оваа конфигурација на терен нема потреба да се вози XC60 во офроуд модус на возење. Кога го превземав за возење XC60, првото прашање ми беше колку чини. 62.000 евра.
На почеток, бидејќи ова е возило од компактниот сегмент на спортско корисните возила, ми изгледаше дека е многу. Не е ни малку 62.000 евра, со тој буџет можете да купите комфорен двособен стан, ако не и повеќе. Но Volvo се погрижи да се оправда секој цент вложен во ова возило. Не само поради извонредно високото ниво на завршна обработка и луксузот со кој е проткаена секое делче од кабината. Се гледа дека е квалитетна пластиката и делува завршната обработка многу робусно и прецизно. Тоа е број 1. Број 2. И се свиѓа футуризмот кој е вметнат во овој автомобил. Пред се, возачот има на располагање само 3-4 копчиња. Сите други функции за манипулација од температурата, електрониката, па и начинот на возењето се преку големиот дисплеј во боја кој има навистина одлична големина. Може и да се спореди со просечен таблет. А преку него можете комотно и интуитивно да ги пронајдете сите функции и манипулации одредени за возилото. Volvo XC60 на најдобар начин покажува дека спортско корисните возила кои ни доаѓаат од Гетеборг се повеќе од статус символи. Тие се способни да одговорат на сите предизвици на возењето, но и со нивниот дизајн и завршна обработка да ве однесат на едно потполно ново ниво. На ниво каде што секој изминат километар ќе биде забавен, без оглед дали се наоѓате на асфалт или пак на неасфалтиран пат, но и кратки излети во природата. Со XC60 јас поминав извонредно интересни 600 километри, а просечната потрошувачка од 10 литри на изминати 100 километри ја оправдувам со предизвиците на кои беа подложени не само подвозието, туку моторот и менувачот. Додека на асфалт со XC60 можете да забележите просек и понизок од 8 литри. За мене Volvo XC60 е пријатно изненадување и добро освежување на премиум сегментот. Ова беше се што подготвивме за ова издание на Автомагазин. До гледање до следната средба за 7 дена.